страници на медиуми, денеска повод за Бовеци за печат е традиционалниот 12-ти по ред регионален тамбурички фестивал Куманово. Преку оваа манифестација се етаблира на картата на тамбурашките фестивали ширум Балканот и пошироко како град кој единствено од ваков вид во Македонија, ваков вид на музицирање. Значи, крај на август е терминот, последна недела од август е терминот за оваа манифестација, традиционално кажам. Оваа година ќе учествуваме, ќе се организира два дена фестивалот, значи 26 и 27 август, ќе учествуваат негде шест ансамбли. За комплетно програмата ќе му дадам збор на директорот на фестивалот, господин Величковски. Јас само сакам да ја искористам можноста преку медиумите да ги повикам сите граѓани, љубители на ваков вид на музицирање. Куманово има добра традиција за ваков тип и голем број на конзументи на ваков тип на музика. Во петок навечер во 20 часот на градскиот плоштад, свечено отварање на Тамбурашкиот фестивал, ќе имаме поставено маси за уживање во музиката со услужни угостителски можности. Не знам сега кој ќе го преземе, дали тоа Штото Зелено ќе го менаџира тоа. И ќе има место за публиката, нормално, која ќе биде посетител на плоштадот тој ден, 26 и 27. Значи, ќе има од неколку држави, пред се ќе имаме домицилни два ансамбли од Македонија, тоа е нашиот град и Кавадарци, ќе имаме од Србија, ќе имаме од Република Српска и два ансамбла од Словенија, значи меѓународен тамбурашки фестивал. Претпоставувам, како секоја година, ќе има убаво музичко доживување. Се надевам дека времето нема како минатата година да ни ги расипе тие часови, мигови на убаво доживување музичко. Убава атмосфера, боемска атмосфера, Куманово е познат по тоа. И еве, гордост ми е да истакнам дека 12 години по ред, благодарение на Фондација за спорт и култура, благодарение на директорот на фестивалот, господин Величковски, успеаме да доведуваме доста брендирани состави и оваа година нема да бидеме во негатива во однос на квалитетот, се надевам дека ќе има убав квалитет и кумановци, ајде, петок и сабота, 26 и 27, заедно да уживаме во она што секоја година го правиме, меѓународниот фестивал на тамбури. Благодарам.